Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Дали мислите дека Македонија заслужила да влезе во Европска Унија? Македонија заслужува сигурно, уште порано, таки имаше проблем со името. Ја мислам дека со Бугарија тоа ќе се реши и едина перспектива на Македонија е само во Европската Унија. Ја мислам дека и подобро ќе дојде за живот, за работа, за инвестиции, за младите подобро ќе биде, сигурно. А ние како држава, дали мислите дека сме ги исполниле условите кои што ги бараат од нас? Ние не сме се уште исполнети, али со тек на времето, затоа има и тој период кој ќе се отвараат прашањата, едно по едно, и мислам дека ќе успее Македонија во тоа. На што мислите дека би требале да работиме за да се исполнат условите? Па, треба да се работи на корупцијата, највише, и правосудството. Ја мислам, број еден е правосудството во Македонија. Корупцијата ќе се заустави ако судството работи како што треба. Ако беме уште пред 30 години, кога дел од нашите политичари навиваат да влеземе, до сега ќе беме многу далеку. Ово е многу каснење сега, многу каснење. Ово е перење на пари, перење на акал, перење на се. Меѓутоа, никад не е касно, што вика старите, ако е подобро. Како пуно држави, така и ние, 30 држави, ние сме 30. Треба да влеземе и се надеваме дека ќе влеземе да се живее подобро, толку. Дали заслужуваме да влеземе во Европа? Во Европа убаво е да се влезе, само со паметни луѓе. А обичниот граѓанин е добар, политичарите се за нигде. За да влеземе во Европа треба дисциплина, братче. Дисциплина и ред. Не може за 5 и 10 години да има 2 милијарди пари во џепот. Извршител, да речеме, или судија, адвокат. Од каде му се тие пари? Тоа се пари пљачкаши на народот. Нема никаква правда, нема си начин за Европа, пошто Бугарија не од тука напаѓа, Грција не напаѓа, и што ние сакаме Европа? Каква Европа? Сметате дека Македонија заслужува да влезе во Европска Унија? Па секако. А на што би требало да се работи во Македонија за подобро и за да се влезе побрзо во Европа? Па видите, не може некој да тражи од вас, ваќе што вие ако не се облечете и не се дотерате, а одите на некој прием, така ли? Овдека ти е исто и државата. Дали мислите дека Македонија заслужува да влезе во Европска Унија? Да. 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 Мислите дека ги исполнила сите услови за тоа? Па не баш. Не, мислам дека не се. На што би требала да работи уште? Па, што знам, на администрацијата, на како се таму завршуваат работите, како тука, тоа. Европа на вас како млад граѓанин што би ви донела? Па мислам дека поубаво ќе биде за нас, мислам за младите, за работа. Па, мали олеснувања ќе има за работа, за тоа, не. Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.